насилство. Поразителни бројки и во 2011-та, покажа извештајот на првата детска амбасада Меѓаши. Најмладите и натаму премолчуваат дека биле злоупотребени. Во речиси 90% од случаите, насилството врз децата го пријавуваат нивни блиски роднини или познаници. Децата молчат и трпат насилство, покажува извештајот на првата детска амбасада Меѓаши. 9-годишно дете се јавило и пријавило насилство од двата родители, кои редовно пиеле алкохол, а потоа биле тепани заедно со останатите деца. На бесплатниот број 0801-22-22, од 106 јавувања, само 8 повици биле од деца. Тоа ни е еден индикатор дека децата се уште се плашат да говорат за она што им се случува во семејството, дека не веруваат дека државата ќе биде во максимална функционална заштита за нивните најдобри интереси, дека брзо ќе се реши проблемот со кој тие се среќаваат и дека ќе бидат заштитени и од страна државните институции и од наша страна како детска амбасада. Иако според извештајот што го правевме перцепција за правата на детето, дискриминација и насилство, SOS телефонот е познат меѓу децата, но не го вртат. Децата најмногу страдаат во бракоразводните постапки. Најчесто при доделувањето на старателството не се зема предвид мислењето на детето, со кој родител сака да живее. Најмладите се во лавиринт, бидејќи социјалните центри имаат долги процедури. Има примери кога поради нерешени спорови, малолетни деца се уште живеат со трауми, додека институциите решат за доделување на старателство. Апелирам до училиштата, до стручните служби и психолошко-педагошката служба во училиштата. Да се биде наставник и да се биде професор е одговорна работа и би требало, значи, повеќе да се води сметка стручната служба во училиштата да ги детектира проблемите на децата. Дали станува збор за семена насилство да се детектира, дали станува збор за емотивна негрижа и така натаму. На такав начин ќе можеме да влијаеме и селективно да делуваме. Значи, тимското делување на воспитно-образовната институција со Центарот за социјална работа и апелот од граѓанските организации, првенствено од првата детска амбасада, кога ја апелираме во светот Меѓаши, на таков начин би можеле полесно да ги детектираме проблемите и да не се изгубиме во административниот лавиринт. Телефонската линија 0801-22-22 работи 12 часа. Од Меѓаши се надеваат дека институцијите ќе ја спроведат препораката од Комитетот за правата на децата да обезбедат соодветни средства за бесплатна 24-часовна линија за помош.